Првото гето, првата поделба ја прават Римјаните. На четири дела. И не дозволуваат никаде со никој да контактира. Второто гето е Букурешт, 1913 година. Не може да дојдат до книги. Ова мое, она што јас го пронајдов, и онај мој пат ова деценија е патот низ кој го помина Владо Павлов низ пеколот. Али, сепак, со помош на Севишниот, дојдов на многу битни докази, за да денес без страв, без влакно на јазикот, им кажам на змијата дека не и се плашам и дека Македонија и светоста на Македонија и на целиот македонски народ во целиот свет ќе победи и дека Македонија, како што семитите го направија тоа со Израел, нашите Македонци дупло повеќе ќе дојдат во нивната земја Македонија, штом се докаже ова вистина за Кутлеш, за Бела, за градот Дион. Едноставно треба да сватиме. Најголемите историчари пишувале: ако лажат тие, лажи и Владо Павлов. Јасонија е територија која што денеска во Јужна Македонија, која што денеска Егејска Македонија. Ја не сакам да го употребувам терминот Егејска Македонија, али морам за да бидам сватен. Паонија е територија денешна Македонија. Тракија е територија после Дунав до Варна. Што значи? Матеа вели областа Еге или Ајгај се наоѓа во областа Матеа, а Матеа е област во Паонија. Значи, Паонија. Не пишува никаде дека областа Матеа е во Јасонија. Од овде секој може да дојде до заклучок дека Македон, обединителот, е син на Дион или Паон, што значи згреј, светлина, а Паон, он е светлината, е родум од Паонија. Во чест на обединителот, татко му Дион, враќајќи се од Медија, му ја дава територијата која што одгледувала најубав афион. Денес во целиот свет оваа територија одгледувала најубав афион и најквалитетен. Сосема идентично е на Југославија. Не случајно Тито ја уништи таа култура, која што 2 милиарди профит има денеска, ако ја вратиме во Македонија, за кој што давам еден апел до нашите браќа од прогонот, да го воскреснеме афионот, кој што да учествуваме со изработка на медицински научни потреби од морфиумот и заедно да се обединиме, да бараме оштета од Обединетите нации преку 4 до 5 милиарди евра, зошто Македонија овие години не одгледувала афион, бидејќи Обединетите нации дозволуваат да се одгледува, но по единствената конвенција на Обединетите нации треба афионот да биде контролиран. Тоа не сакале да го направат во Титова Југославија и требало да се уништат многу локалитети, па ги уништуваат оној селски туризам и луѓето се враќаат, луѓето доаѓаат во градовите, се со една причина да се уништува Македонија. И една од најбитните гранки, тогаш Македон станува крал на Македонија, првата Македонија, нели, по кралот, по Цезарот, се добива името Македон, Македонија, територија на Тракија и денешна Македонија. Подоцна, нашите јасионци, исто од коренот на Илија или Ил, светлината, се обединуваат со Македон и тие стануваат Македонци. Тоа е првата територија Македонија, по нашиот родоначалник Македон, значи денешна Грција, Македонија и Бугарија. И затоа јас како Владо Павлов уште многу одамна имам донесено одлука дека наместо референдум, ние треба да поднесеме иницијатива во Бугарија, во Грција и во Македонија да има референдум за федерација на држави, каде што заедничкото културно наследство, заеднички археолошки туризам, поврзан со Дионис и со Македон, ќе не обедини, а не да не разедини. Во спротивно, Македонија секогаш ќе биде вака и секогаш нема да се дојде до вистинско решение, бидејќи тоа е она прва територија која што е составена од првото царство Македонија, територија Тракија, Бугарија и Есонија, и Тракија, Паонија и Есонија, или денешна Бугарија, Македонија и Грција. И само ќе шетаме во прашума, и само ќе се губиме сите ние балкански народи, да, се со една цел да исчезне Македонија. Да, само момент, објаснете ни повеќе, прво, две прашања имам. Прво, конкретно не одговоривте на прашањето зошто се стави референца сега и на Александар Македонски, привремено име. Друга работа, Објаснете нешто повеќе за таа федерација што велите, не ни е нешто јасно. Референцата за името Воин на коњ е слабост на нашите институции. Референцата е слабост од проста причина што 20 години после најголемиот митинг 94-та година во Солун, кога кажа јужниот сосед дека Филип, Александар и скупините во Кутлеш се наши, и тоа е наша приватна сопственост, на никој друг народ во Балканот, ни на вас во Македонија, дека Александар е станица на светската цивилизација, преку Александар на целата денешна европска заедница, кој што е основа на целата култура во денешна Европа. Никој од институциите не сакаше до ден денеска да се спротивстави. Ние, сѐ уште нашите политичари овие 20 години продолжуваат со истото темпо. Без факти, без аргументи, никако не сака никој да се спротивстави. Ако се најде нешто до ден денеска, ќе се присвои, ќе се каже дека од римски период. Последните докази со фалангата, акцијата што беше, во Кочани има одземено Пегас, бронзена статуетка, има одземено Дион како седи на пантер и Менада. Ова се тие клучни три елемента кои што Владо Павлов потврдува дека Кочани е Ајгај или Егја, градот на Егејското езеро. Наеднаш се појавија дезинформации дека тие биле фалсификат артефакти, а толку јако ги најавија со милионски суми. Сега овие три значајни артефакти кои што се поврзани со желката, со грифонот, наеднаш станаа фалсификати од Бугарија. Само да не се открие оваа вистина. И последно кажувам, се плашам дека споменикот некоја друга цел, дека споменикот е поставен за нешто друго. Зошто мислите конкретно, можете да ни кажете? Па кажав, јас ги предупредувам сите и повикувам. Значи, за промена на името мислиш? Молим? Промена на името мислиш? Со споменикот ќе се дојде до промена на името или не? Па дајте, луѓе, името е више уште пред 2 години завршена работа, само што не можат да сватат, не можат како да го направат тоа. Не знаат како да го смени, не може никој да го објави. Како да го протнат, не знаат, така? Да, значи, воинот на коњ за мене претставува најголемата слабост за сите нас како македонци во целиот свет и секој треба да застане и да каже јавно и гласно. Сите имаме право. Значи, кога кажав кралот на кралевите, царот на царевите на македонците, значи зборувам за цел Балкан. Целиот Балкан е бил Македонија. Значи, јас не оспорувам, јас не кажувам дека Александар е само мој, на нас тука паонците кои што се основоположници на македонизамот и Македонија денешна, него тоа е право на сите. И на крај краева Александар е македонска светска личност. Спомнавте некоја федерација, а сега малку, значи, збунувачки е да објасниме за слушателите. Македонија си е Македонија, се знае Македонија, ето до 2013 е поделие, таа е Македонија. Пред тоа, знаете, Македонија од секогаш постоела, но Грција, Бугарија, Србија покасно постанале како држави. Е сега, но што мислите ви, каква федерација? Мојата идеја, јас кога ја кажав уште пред 2 години, гледајќи ги овие проблеми и нудејќи го спасот на Балканот, е Федерација Царство Македонија. Значи, Обединета Македонија, така? Да, Царство Македонија, ни република, ни ништо. За мене република е најголемата грешка на моите дедовци илинденци. Добро. Да се доближат до англосаксонските масонски ложи, се го преземале републиканскиот систем и знаеме што се деси. Добро, во таа царска Македонија кои делови треба да паѓаат? Или спаѓаат држави? Како е, да објасни ни? Или се спојува само... Па за да постои царство мора најмалку да има шест кралства. Значи, првите, значи, најпрво мора да се, значи, најпрво треба да има референдум. Значи, не референдум за промена на името, него референдум за прогласување на федерација во Грција, Бугарија, кај што ќе се даде и на останатите држави на Балканот. Референдум со кој што заедничкото археолошко наследство и заедничкото културно наследство ќе не двои, а не да не разедини. Добро. И ние имаме право за тоа сите. Чекај, чекај. Не мислам територијално. А сега ако одиме дека азијатите од Нил, од Етиопија дошле у Грција, ако одиме дека монголите, татарите дошле у Бугарија, ќе се изгубиме. Јас зборам за територијата на Балканот. Добро. Дека е Македонија. А, значи, а каде се македонците тогаш? Молим? ако се направи како што велите вие, царска Македонија, што велите дека треба да има најмалку шест царства, така? Е, сега, да. Ето, едното царство ќе биде Грција, другото царство Бугарија, другото Србија. А ќе се вика царство Македонија, така? Онда Македонија, царството на Македонија која ќе биде? Па главниот хегемонен секогаш ќе биде поврзано со царството Македонија, како што е било секогаш, федерација на држави. Значи, што е била Филипова Македонија? Значи, Атлантида што е била? Федерација на држави, кај што центарот е бил, главниот хегемонен е бил ова. Па тоа Значи, таа Тоа е ти исто. Молим? Тоа е исто како, добро, да не Европска унија. Не, не, Европска унија. Тоа, значи, македонците никаде нема да ги имат. Тоа само ние како Како може да ги нема? Па македонците сами ќе се јават. А па тоа онда и србите ќе бидат македонци. Така како грците што викат и ние сме македонци сега. Оригиналните грци. Па србите потекнуваат, освен оние сербите слугите, територијата на Србија е Трибалија. Трибал е син на Паун. Скодар е син Ама на сега се Паун, србите, црногорците. Србите и грците со и бугарите, сега се срби, бугари, грци, тие нема да дозволат ништо друго. Тие одат само ние да не бидеме македонци. Сега со таа идеја, јас мислам дека е погрешна идеја, дека нема да, мислам да штета е за нас. Додека не направиме ние држава, вистинска држава, до тогаш не можеме да разговараме за некои соединување и за цар. Океј, јас се согласувам. А ако Владо Павлов и фалангисти се у право дека гробницата на Филип е во Кочани, а не во Кутлеш, како што велат, Добро, ај ако таа кажете. истата гробница не доведе, извинете, извинете, само момент. Ако таа истата гробница не доведе, пошто во близина е и Александар Македонски, како ќе се одвива процесот со македонците у целиот свет за царство Македонија? Значи, иницирачката каписла е гробницата за кој што институциите сѐ уште молчат и знаат која е целта на фалангистите невидливи во Македонија. Ме разбираш, Дончо? Те разбирам, јас само, да, друго е тоа сега, ако се докажи тоа, значи ќе се докажи потеклото наше. Она е докажана, само не сакат да покренат иницијатива. Треба Владо Павлов да спаѓа сам, за да направи проблем и да се сукоби со државата. Ме разбираш, јас го немам тоа право. Добро. Мојот чекор е завршен, моето истражување е завршено, моите докази се завршени. Вториот чекор е државата. Ме разбираш што сакам ти кажам? Да, разбирам, ама со тоа другото е малку контраверзно со таа федерацијата што спомнаш. Само тоа. Не е ништо контраверзно. Не, поконтраверзно е ако дојде матичниот брод и да не собере сите и да не фрли у новиот пекол. У новиот потоп. Тоа ќе биде многу поконтраверзно ако не знаеме да се обединиме македонците у целиот Балкан. И тоа ни очекува. Тоа е таа 2012, тоа е тоа пророчанство. Ама тоа е веќе овие другиве, сакам да спомнам Србија, Бугарија, Грција, тие се веќе, знаете, како демнат. Како размислувал Александар Македонски со космополитизмот? Па не сме сега во таа, ама не сме во таа моќност сега. Не гледате сега, ево, се прави споменик од 10 милиони колку таму вредеше и не му се стават вистинско. Веќе толка храброст се прави, па. Јас се согласувам, јас се согласувам дека Тоа е тоа сега. Јас се согласувам дека се злоупотребува Александар Македонски. Па немаме луѓе, немаме лидери, немаме, ние, ево, све околу нас олош и брат со брата се јадеме. Па, ево, гледате и во парламентот што се случи завчера, на пример. Се амнестираа терористи. А што треба да се случи кога се контролирани сите од еден центар? Па, 99% се масони. Па тоа се знае дека се контролира. И кој е крив за тоа? Ние, обичните смртници, што не сакавме да бидеме масони? Или тие што за пари се продадоа и сега смета и Македонија сега и смета на илуминати? Да. Кој е крив за тоа? Не, на Прусија, на Баварија и смета Македонија? Се надеваме дека На Гарданците, нашите браќа? Владе, оружјето е во народот, се надеваме за брзо време ќе му се отворат мозоците на народот и ќе видат вистината. Не, оружјето е кај Севишниот, он ако го отвори, ако му ги отвори, ако му го просветли умот, а веќе му го просветлува. Па, значи, треба на народот да му го отвори, да му ги отвори мозоците. Така да се, ево сега со ова е добро отрезнување малку што се случи, па се надевам нема да дозволат, ето, како што спомна и ти и многу други споменуваат, пред две години веќе е даено името, но сега се бара начин како да се помине тоа, но се надевам на Севишниот и на народот, јас дека тоа нема да се случи. И тие што планирале, немат можеби да му испаднат плановите како што треба.